Денеска е 24 декември, четврток, вие ги следите вестите на телевизија Свет. Што имаме подготвено за денес, погледнете по рекламите. По повод 25 години од постоењето на Организацијата на жени, вчера вечер се одржа прослава на која присуствуваат членовите на Организацијата и нивните долгогодишни соработници, на кои им беа доделени благодарници за заедничка соработка, партнерство и поддршка на Организацијата на жени на Општина Свети Николе. Почитуван градоначелник, почитувани советници, раководители на институциите, локални и државни, представници од институциите, представници од невладиниот сектор, драги пријатели, уште еднаш ве поздравувам и ви посакувам добре дојде на нашата роденденска забава, која што ја организираме по повод 25 години од основањето, растење, развој и активно работење на Организација на жени на Општина Свети Никола. 25 години ова сдружение храбро го трасеше патот до поставената цел да биде лидер во женското движење како на локално, така и на национално ниво. Тимската работа во организацијата постигна многубројни награди и признанија кои што на самиот Лескоа влеговте и сега може да ги видите. Награди и признанија кои што се добиени на локално, национално и меѓународно ниво во различни сфери и области. Организацијата се докажа дека може да биде лидер. Зашто? Затоа што беше едноставно водена од вистински лидер, а тоа беше нашата драга тетка Вера. Досегашната, со 25 години стаж, председателка на Организација на жени на Општина Свети Николе. Затоа ве молам сите да станете и со едноминутно молчење да ја дадеме почит на починатата госпоѓа Вера Златева. Денеска во Општина Свети Николе се одржа втората заедничка средба на представници на Источниот и Вардарскиот плански регион. На средбата се разговараше за досегашната соработка помеѓу овие два региона и идеи за соработка во иднина, нешто повеќе од изјавите на председателите на регионите. Добро, денеска го имаме тоа задоволство да ни биде домаќин градоначалникот на Општина Свети Николе, кој што на некој начин беше вклучен во источно-планскиот регион, меѓутоа со регионалната поделба од некои други причини беше вклучен во Вардарскиот регион. И ова негово вклучување, односно на Општината Свети Николе, го покажува и на овој начин, бидејќи тој денеска ни е домакин на источно-планскиот регион, односно на заедничка средба источно-планскиот со Вардарскиот регион. Имаме протоколарни средби, значи видување што заеднички имаме направено како два региона, а ние како источен плански регион ги имаме
завршните активности и активностите кои што се планирани за наредниот период, односно за наредната година. Значи, акциониот план за 2016 година, усвојување на финансиските планови исто така за 2016 година и некои тековни работи кои што се од аспект на примопредавање на документација и она што е се завршено. Главната поента, реков, уште еднаш, е тоа да заеднички оствариме, односно да се здружиме и да покажеме да ги размениме искуствата кои што ги имаме во 2015 година и она што не очекува заеднички во 2016 година. Значи, Општина Свети Николе припаѓа во Вардарскиот регион, меѓутоа многу од проектите ги реализира и во Источниот Плански регион. Знаеме дека во делот на Брегалничкиот регион учествуваше во проектот заштита на река Брегалница, од каде што доби одредени бенефити Општината Свети Николе. Понатаму, заеднички сме вклучени во третирањето на цврстиот отпад во Источно-Планскиот регион, бидејќи географски Општината Свети Николе припаѓа на овој регион и очекуваме да овој бенефит кој што го имаме ние како Источен регион го почувствува и Општината Свети Николе. Веројатно ќе имаме и други некои проекти во делот на сообраќајот, во делот на заштита на животната средина. Целосно, значи, имаме соработка во сите области со Општината Свети Николе. Едноставно речено, Општината Свети Николе ја третираме како наша, односно како дел од Источниот Плански регион. Денеска Источниот Плански регион има состанок. Јас сум домакин, тие се добредојдени гости затоа што тесно соработуваме, значи имаме соработка на многу полиња, како што кажа председателот на регионот. Ние и понатаму ќе ја продолжуваме оваа соработка. Јас како градоначалник на Свети Никола сметам дека добро е она мото кое што кажав, кроткото јагне од две мајки цица. Значи, ние дел од проектите користиме преку Вардарски Плански регион, она што ни го дадува преку Рурален, значи официјално што може да користиме, дел она што се проекти за подобра имплементација преку Источен Плански регион, така да кога ќе собереме во крајна цел граѓаните на Општина Свети Никола имаат најголем бенефит затоа што и од таму користејќи ги проектите допринесуваме за што подобар развој на самата општина, нели, и едноставно имплементација на што поголем број на проекти. Секако ќе се сложите, тоа е интенција на секој градоначалник. Овие два региона се непосредно еден до друг и нормално е да се одржува комуникација и соработка. Тоа ми беше зацртано на цел уште кога останав претставител на Вардарскиот регион, да ги приближам двата региона со оглед на тоа дека имаме неколку заеднички поидовни основи кои што би можеле да соработуваме покрај непосредната близина. Значи, поврзувајќи ги двата региона, да имаме на упредвид дека Источниот регион и е граничен регион со Бугарија, додека Вардарскиот регион преку Кавадарци, односно преку Кожуф, е граничен регион со Грција, така да можеме да направиме една цела заедничка оскавка каде што би конкурирале заедничко на проекти кои што би покри прекугранична соработка, меѓурегионални проекти би воспоставиле, затоа што и ние граничиме со еден регион и Источниот регион граничи со регионот земја членка на Европската Унија. Тоа е едниот фактор што во иднина е многу значен, бидејќи јас да напоменам дека преку Вардарскиот регион ние веќе донесовме во Велес неколку големи проекти, тука го вклучивме и Прилеп заедно, значи направивме едно целокупно здружување, истовремено заедничко е тоа што делови од нашите региони се заинтересирани за меѓусебна соработка со депониите, односно со регионалните депонии, бидејќи да нагласам дека еден регион нема доволен број жители, односно квантитетно собрано ѓубре за да може да се работи во една европска стандардизирана регионална депонија. Значи, тие се основните соработки, а другите соработки помеѓу градоначалниците на сите тие два региони кај што би можеле заеднички да работат. Добре е соработката, велам, ова е втора средба, ние продолжуваме и понатаму. Минатиот пат бевме пречекани од страна на Источен регион во Чишиново, Облешево, денеска сме у Свети Николе и нашата идеја е да ги вклучиме и другите региони кои што се во непосреден контакт со нас. И југоисточниот регион тука би го вклучиле во нареден период и така би ја уцврстиле целокупната соработка помеѓу нас.
20 овци настрадаа во сообраќајна несреќа што се случи попладне во на стариот регионален пат Штип Велес. Овчарот Исмаил Зиберов, кој го водел стадото на паша, вели дека камион со голема брзина влетал во овците кои го преминувале овој пат меѓу селата Три Чешми и Кадрифаково. Токму угинатите овци и крвта на патот сведочат дека ударот бил силен. Можеби несреќата е бизарна, но за овчарот ова е и голема штета, бидејќи во моментов овците кои гинале требале да се ојагнат. Материјалната штета е над 2000 евра. Крајот за зеле беше минани овците, последните фана. И колку шо фана, сгази. А брзо ли возеше камион? Брзо. Често ли се случуваат такви работи тука? Има до горни, ал то пато имаше, ама това немаше до сега. Сега, мислам, то тука. Овците минаа тука, ние стоеме крајот, дигнаме рака, ама не може да го сопре. Тали заради маглата. Брзо ли возиш? Брзо, да, беше. Гледаш како по трагата, како што се искочил. И да, стадото? Да. Колко овци загина? 20. Собственикот на овците ги транспортираше угинатите, а полицијата изврши и увид на лице место. Истрагата треба да ја утврди причината, но и одговорноста за несреќата. Оваа делница не е критична само за учесниците во сообраќајот, туку и по бројот на настрадани овци. Пред 4 години во две одделни несреќи автомобили усмртија 41 овца. Во пресрет на новогодишните празници, инспекцијските служби од Агенцијата за храна и ветеринарство покрај редовните почна со спроведување на вонредни засилени контроли на специализираните продавници за храна од животинско потекло. Контролите се спроведуваат во месарници, рибарници и во угостителски објекти, хотели и ресторани. Контролите се спроведуваат на целата територија на државата и со нив ќе бидат опфатени и туристичките места Маврово, Попова Шапка, Охрид, Струга, Берово и Дојран. Целта на контролите е елиминирање на можноста на пазарот да се пласира небезбедна храна, спречување на евентуални трујања и инфекции и заштита на здравјето на граѓаните и правата на потрошувачите. Како одговорна институција за безбедноста на храната, ги охрабруваме граѓаните секоја недоследност во поглед на безбедноста на храната да ја пријават на бесплатната телефонска линија за потрошувачите на Агенцијата за храна и ветеринарство, но и лично или по електронска пошта, велат од агенцијата. Тоа беше се од информативниот блог. Во продолжение следуваат настаните од спортот. А еве што имаме од спортот за денеска. Монтреал потврдува, Дрогба може да си оди во Челси, ние не можеме ништо. Комисијата ќе ги утврдува долговите на Металург кон ракометарите. Управниот одбор на Ракометната федерација на Македонија мора да се развива женскиот ракомет. Поименувањето на Гус Хидинг за нов менаџер на Челзи, првиот чекор на новиот предводник на сините, е враќањето назад на Дидие Дрогба на Стенфорд Бридж. По бројните најави во англиските медиуми за враќањето на Дрогба во Челси како тренер, ставајќи крај на играчката кариера, со официјален став се огласи неговиот актуелен клуб Монтреал, кој потврди дека фудбалерот од брегот на слоновата коска е на пат кон враќање во Лондон. Управниот одбор на Ракометната федерација на Македонија на денешниот состанок усвои барање на тројца поранешни ракометари на Металург, Дејан Манасков, Ванчо Димовски, Гоце Георгиевски, за формирање на комисија која ќе ги утврди долговите на поранешниот првак на Македонија кон овие ракометари. Тројцата играчи имаат подпишано спогодбен раскин на договорот, но со цел да се утврди колку пари им следат по прекинот на соработката, побарале од Ракометната куќа создавање на комисија што би им помогнала во расветлувањето на овој случај.
Управниот одбор на Ракометната Федерација на Македонија одржа редовен состанок на кој се дискутираше за состојбите во македонскиот ракомет. Како загрижувачки проблем беше наведена состојбата во женскиот ракомет, каде имаме само 7 екипи кои се надпреваруваат, плюс женскиот ракометен клуб Вардар кој ќе се приклучи во натамошниот дел од надпреварувањето. За крај проследете ја временската прогноза. Во поголем дел од земјава имаме претежно сончево и релативно топло време со слаб ветер од променлив правец. По котлините долж по Вардарието предпладне ќе биде магливо со променлива видливост и посвежо. Попладне ќе има делумно расчистување. Максималната температура ќе биде во интервал од 9 до 18 степени. Продолжува периодот на суво и стабилно време со појава на магла по котлините, особено во предпладневните и ноќните часови. Утре и во сабота предпладне ќе дува слаб по времено умерен северен ветер, кој ќе ги намали условите за појава на магла. Со информациите за времето завршуваме. Јас ви благодарам за вниманието. Со нови информации веќе утре во истиот термин. Останете и понатаму со програмата на телевизија Свет. Пријатно!